Тројца млади велешани, викендов на херојски начин, спасија со граѓанка од давање во ладните води на реката Вардар. Инцидентот се случил во саботата околу 19 часот и 20 минути. Емин, Фаик и Махмуд се имињата на момците кои се бореа со Вардар за да го спаса животот на 36-годишната ЛС, која во саботата се обидела да си го одземе животот, скокајки во реката. Утрово храбрите момци за херојскиот чин беа примени од страна на градоначалникот Чадиев, каде ја раскажаа саботната драма. Кога спасив жената ми вика, фала ти, не знам што ме фана, не ме пушта. Викам, зошто се фрли, ми вика, двајца ме брка. Тоа не било точно, туку имало со домашните некој проблем. Со мажот, тоа е неизин проблем. И така. Гледав таму има гуми. Почнав да ги наредам гумите, ние што ќе бидеме, викам, у вода, она да не биде у вода. Може, викам, да се случи нешто за нези у водата. Ги наредив тие гумите, со Емин двајца ја ставивме таму. Исто братиот наш не чекаше од другата страна, и он у водата натре. Баравме помош од чамеците да дојдат со кајак да ни помогнат и они. Јас бев у водата, ним му дадоја едно кајак, па ја ставија натре, па они, пливајќи више ја буткаја она, јас флего више до водата унатре рипнав и ја влеков неа, братот исто и ја извадевме. Храброста на тројцата момци треба да биде пример за велешани, кои во голем број стоела околу мостот и гледале што се случува во водите на реката, но немале храброст да влезат и да помогнат, велат тучевиците. Повидовме у моментот палтото и беше остаено, и у моментот го здогледав девојчето стоеше на островчено. Возбудено, арно, две дечки у моментот видоа и претрчаа и дадоа помош. Градоначалникот Чадиев пак по приемот на тројцата храбри момци најави интензивна работа на формирање на единица за брза интервенција, која ќе реагира во вакви и слични ситуации. Ние ги користиме обично коминатогодишните поплави, членовите на Вардарската регата, кајак клубовите, пожарната, противпожарната заштита, токму и таму се вршат во моментов починјати едукативни курсиви и начини за извлекување овака во хитни ситуации, така да се наметнува потребата од формирање на таква единица. Полекано сигурно ги се подготвуваат и они, и ние како одлука на совет треба да се донесе тоа и да се дефинитивно да имаме согласно регионците, меѓутоа тоа се треба да биде во соработка со ЦУКОТ, во соработката меѓу општината, за да видиме како тие работи би се одвива. За стореното дело, градоначалникот Чадиев утрово ги награди храбрите момци.